Во пресрет на распуштањето на македонскиот парламент, сакам да ја информирам јавноста дека Народно движење за Македонија ќе поднесе до Собранието иницијатива во форма на предлог верзија за донесување на законот за право на бесплатни акции. Познато е дека во Република Македонија се спроведе неправедна приватизација, во која најголем дел од македонските граѓани не добија ниту една акција. Иако општественото богатство, што беше предмет на приватизацијата, го создаваа сите работни луѓе во социјализмот. Во речиси сите посткомунистички земји се спроведе модел на приватизација според кој сите полнолетни граѓани на тие земји добија дел од општествениот имот во форма на така наречени ваучери. За жал, само во две посткомунистички држави, Азербејџан и Македонија, се спроведе приватизација во која акции добија само мал број на граѓани. На тој начин, најголемиот број на граѓаните, вработени во јавната и државната администрација, понатаму, како што се земјоделците, невработените, новинарите и други категории, не добија ниту една акција, иако сите заедно го создаваа општествениот имот за време на социјализмот. Оттука, заради исправање на оваа историска неправда со приватизацијата, НДМ презема законска иницијатива што ќе даде можност да се разделат акции на државните претпријатија чија приватизација допрва ќе престои во Република Македонија. Со тоа, сметаме дека на своевиден начин ќе бидат задоволени и граѓаните кои беа лишени од можноста да добијат акции во приватизацискиот процес. Поточно, носителите ќе остваруваат право на бесплатни акции во јавните претпријатија и акционерските друштва каде има учество на државен капитал. Според предлогот на НДМ, право на бесплатни акции ќе остваруваат лицата кои на денот на влегувањето во сила на овој закон наполниле 18 години и се државјани на Република Македонија и притоа не оствариле право на акции во согласност со Законот за трансформација на општествениот капитал во 1993 година. Овие лица се стекнуваат со еднаков број на акции од секое претпријатие кое ќе биде одредено со Законот за право на бесплатни акции. Основната причина за донесување на овој закон, кој што го предлагаме во Собранието, е почитувањето на правото на еднаквост, гарантирано со членот 9 од Уставот на Република Македонија. На овој начин се остварува целосна еднаквост, и тоа како во нормативна и формална смисла, така и во економска смисла. Ова од причина што со донесувањето на овој закон се создава можност за стекнување на акции од граѓаните кои не остварија право на акции во приватизацискиот процес кој што се спроведуваше во Република Македонија во почетокот на 90-те години на минатиот век. НДМ предлага сукцесивно приватизирање на државниот капитал во неколку фази. Во оваа насока, во првата фаза, предлагаме да се разделат бесплатни акции од следните фирми: Елем, МЕПСО, државниот капитал во Телеком, Македонија Пат, аеродромот Александар Велики и јавното претпријатие за стопанисување со стамбен и деловен простор. Понатаму, во секоја наредна фаза, со соодветни измени и дополнувања на законот, ќе следи распределба на акциите и од останатите јавни претпријатија и оние претпријатија во кои што има државен капитал. Сметаме дека пратениците на заминување пред нивното скорешно распуштање на предскорешното распуштање на парламентот ќе направат исклучително добра работа во интерес на македонските граѓани доколку прифатат предлогот на НДМ за донесување на закон за право на бесплатни акции. Свесни сме дека се работи за системски закон, кој бара поширока јавна расправа и носење на законот во неколку фази. Затоа, бараме Собранието да донесе заклучок со кој ќе определи дека на првата собраниска седница, после изборите, ќе започне постапката за донесување на овој закон. НДМ го прави долго очекуваниот потек за исправање на неправдата со македонската неправедна приватизација. На потек е сега државата.